Денес ја работиме првата активност од еколошкиот проект Екологија секој ден. Проектот е во координација на Полската национална агенција и оваа година активностите заради пандемијата започнаа малку покасно. Заедно со координаторката на нашиот проект и целите кои што ги имаме во проектот, денес се реализира садењето на есенската градина. И од крајот на оваа седмица, односно во сабота, нашето училиште, значи, за прв пат ќе спроведи мобилност во Полска, во градот Олштин, заедно со наставничките Орхидеја Димовска, Александра Гајч, јас како координатор и директорот на училиштето Сашко Пановски. Во мобилноста ќе учествуваат 15 ученика од шесто до девето одделение. И сега за она околу садењето и садниците, зошто се вака избрани, ќе ви објасни малце повеќе колешката Орхидеја Димовска. Само да ве запрашам, да? Го ангажиравте денеска и директорот овдека во работниве активности? Да, секако, мора заеднички да се работи. Кога се работи заеднички, успехот е секогаш поголем. Денеска имаме еколошка активност во нашето училиште, поврзана со почетните, нели, планирани заеднички активности со партнерското училиште од Полска, значи во проектот Екологија секој ден. Денеска во училишниот двор имаме активност садење на есенски цвеќиња, кои што се и на листата прочистувачи на воздухот, кои што се надеваме дека успешно ќе, нели, преживеат и во наредниот период, ќе си ги имаме овде како декорација во нашиот училишен двор и ќе допринесат, нели, за поттикнување на свеста кај учениците за поздрава и почиста животна, нели, околина, подобро среден простор, нели, во рамките на училиштето и на тој начин да поттикнеме уште повакви, нели, повеќе активности од областа на екологијата. Значи, садевме и зимзелени садници, нели, во тој дел, секако, нели, внимававме на изложеноста на самите растенија, нели, на која страна би ни успеале, бидејќи сакаме ова да биде успешно, за да, нели, во иднина уште повеќе го осмислиме просторот, нели, во нашиот училишен двор, за да ни биде поубав на сите. Место да ни биде пријатно и за одмор, и за дружење, и за одржување на часови во природа и слично. Морам да ве прашам, имате ли информација што конкретно дечките ќе учат во Полска? Така. Значи, во Полска имаме пет работни дена, значи сите ќе бидеме заедно вклучени, и наставниците, и учениците, додека е нивниот период, нели, на настава и ние сме таму на работа. Значи, од 9 часот почнуваат нашите работни активности, агендата од нашите колеги ни е испратена. Значи, имаме клуб на млади истражувачи, имаме изработка на микроеколошки градини, значи, така наречена шума во тегло. Имаме посета на ботаничка градина, посета на планетариум, ќе имаме изработка на еколошки торби од материјали кои што ќе ги обезбедат нашите, нели, партнери, на кои што децата ќе треба да применат везење, декорирање, со што, нели, тие еколошки торби ќе бидат како спомен за сите учесници во проектот. Значи, целта е развивање на животни вештини кај учениците и, нели, поттикнување на, нели, еколошката свест и да се искористат, сепак би кажала тука, и креативноста, идеите, желбата за учење на нови работи кај учениците, а секој кај нас возрасните. Ја морам да кажам, се гледаме по враќањето од Полска и се надевам ќе ни донесат и некој материјал од таму. Секако, секако. Значи, бидете информирани за сите случувања што ќе се случат наредната недела во Полска. Се надеваме дека сѐ ќе помине во најдобар ред, нашите деца се вредни, имаат желба за работа, креативни се и очекуваме, нели, сето тоа да помине во најдобар ред и успешно. Бензинска пумпа, ДМД Оил.